Законот за сопственост и други стварни права зборува за заедничка сопственост која се разликува од сосопственоста. Заедничката сопственост е сопственост на повеќе лица на неподелена ствар кога нивните делови се определливи, но не се однапред определени. Заедничката сопственост постои во случај на стекнување на имот во брачна заедница, во вонбрачна заедница, во случај на здобивање на имот во наследничка заедница, во семејна заедница и во други случаи определени со закон. Секој заедничар може да бара утврдување на делот во заедничката ствар, ако таквото утврдување е допуштено и можно. Ова право не застарува. Секој заедничар може да бара во секое време во заедничката ствар да се утврдат деловите, така што ќе се определи колкав дел му припаѓа на заедничарот за неговиот дел во заедничката сопственост. Во определувањето на неговиот дел, тој станува сосопственик со другите кои остануваат заеднички сопственици, сѐ додека нивните делови не се определат. Доколку некои од заедничарите сакаат нивниот дел да се утврди во заедничката ствар, тоа може да се стори со одлука на судот или договор во парнична постапка. Во таков случај, другите заедничари го задржуваат својството на заедничар. Понатаму, сосопственикот има право во секое време судски да бара делба на стварта, освен во време во кое таа делба би била на штета на другите сосопственици, ако поинаку не е определено со закон, и ова исто така не застарува. Во постапката, сосопствениците или пак заедничките сопственици можат да бидат застапувани од полномошник, а нивното присуство не мора да биде задолжително долж целата судска постапка.